Активностите во населбата Баби продолжуваат и понатаму со цел да се реши долгогодишниот проблем за овдешните жители. Со линија 1 тие нема да бидат први на удар во текот на летниот период и при секој настанат дефект да останат без вода за пиење. Во меѓувреме, во завршна фаза е замената на водоводната и канализациона мрежа на улицата Широк Дол и во наредниот период се очекува да започне асфалтирање на улицата. Првата локација на која работиме е во населбата Баби. Тоа е оној веќе познат и започнат проект за директно поврзување со линија 1 на населбата Баби, или она што граѓаните кои живеат во населбата Баби го имаат како повеќе децениски проблем. Во текот на периодите кога е намалено водоснабдувањето, се први кои ја губаат водата. Со оваа нова линија, населба Баби директно ќе биде поврзана со водоснабдување на главната линија 1. Дополнително, како јавно претпријатие работиме на реконструкција, односно целосна замена на водоводната и канализационата линија на улицата Широк Дол. Таму веќе се во завршна фаза изведбените работи и очекуваме во период кој следи да завршиме комплет со замена на водоводната и канализационата мрежа и би настанала втората фаза, односно нанесување на асфалтната маса. Освен активности на јавното претпријатие ИСАР, на терен се реализираат и проекти на општината, со цел да се завршат работите под земја и да се започне со активности видливи за граѓаните, но и проблеми кои трајно ќе бидат решени. Директорот Зајков истакна дека во моментот има населби кои се оставени без вода за пиење, ама повика на трпение со цел да се стави крај на проблемите кои се стари, а поврзани со водоснабдувањето во градот. Дополнително што во текот на овој ден се врши е замена на водоводното, односно приклучување на веќе изведената нова линија на улицата 11 октомври. Тоа е проект кој го работи и општина Штип во соработка со јавното претпријатие. Се надеваме дека во текот на денот, некаде до 4 часот, ќе завршат сите активности и целосно заменетата водоводна линија ќе биде приклучена на водоснабдителниот систем на општина Штип. Исклучително важна активност која спроведува Министерството за транспорт и врски во соработка со општина Штип, или тоа е онаа линија која директно треба да значи решавање на проблемот на жителите кои живеат во населба Баби. Во меѓувреме тековно работат и екипите на Паркови и зеленило. Активност има во централното градско подрачје, населбата Дузла, коритото на река Отиња, булевар Партизанска, разделно зеленило на булевар Партизанска до Старо Нервно.